Градоначалникот на Скопје бил задоволен од истражувањето на ИРИ и покрај тоа што резултатите покажаа дека 69 од 100 од испитаниците оцениле дека се незадоволни од работата на градскиот татко. Петре Шилегов е уверен дека 31 од 100 поддршка во политиката била многу и не го демотивираат анкетите во пресрет на локалните избори. Не водел сметка ниту кој ќе му биде противкандидат од опозицијата. Различни се, не знам, коментарите сега, оние кои што сакаат да злоупотребуваат податоци, велат 69% од скопјани се незадоволни од градоначалникот, со оглед на тоа што 31% се задоволни, тоа е многу во политиката, 31%. Еве на тие малициозни кои што така сакаат да кажат, градоначалникот на Скопје има рейтинг 31% во градот Скопје, ДПМНЕ има 16%. Анкетата на ИРИ покажа дека повеќе од половина држава, односно 53%, бара промена на градоначалниците, кои во најголем дел се во рацете на владеачката СДСМ. Кога е во прашање работата на Шилегов, само 4% од испитаниците тогаш истакнале дека се целосно задоволни. Според резултатите од истражувањето, за разлика од минатите локални избори, довербата во владеачката партија е падната за 9%. Инаку денеска градоначалникот Шилегов се пофали со набавка на возила за комуналното претпријатие и напомена дека кога бил поставен на градоначалничката функција, претпријатието имало само осум возила, од кои едно било нефункционално, а сега има 20.